Станува ли зимницата луксус? Граѓаните се жалат дека поради се повисоките цени зимово на трапезите се помалку ќе ги има традиционалниот ајвар и туршија. Драстично поскапени се сите потребни намирници за подготовка. Маслото за јадење достигна цена од 160 денари, доматите се продаваат и до 70 денари за кило, а дополнителни трошоци кои влегуваат во пресметката се и поскапата струја како и дрвото за огрев, кое за метар кубен се продава за 4500 денари. Граѓаните кои ги анкетиравме велат зимово ајвар, туршија, кисела зелка помалку ќе се јаде. Се е солено. Летинот е солен, дрвата што треба да купуваме исто се солени, овошјето, зеленчукот, се, а пензиите се испод нормала. Лани правевте? Не, лани купив, затоа што и лани не беше сјајна ситуацијата, ама годинава е страшна. Нема скапо е се. Толка да ни е черга, толку ќе си пружиме нозете, деца. Прескапо, ја? Да, прескапо. Пипер скап, зејтин скап. На ова скапотија нема шанси. Ќе ќе видите колку е зејтин од сега, во однос на порано, кога бил до 60 денари, кога била пиперката не е 35-40, сега кило ајвар, 500-600 денари домашно производство. Земјоделците велат пипер на нивите има се помалку за разлика од претходните години, а трошоците за одгледување се драстично повисоки. Имаме засадено онолку колку што беше и лани, ама приносот ќе биде драстично намален. Ако ние ја даваме по 20 денари во Скопје, ќе ја продават по 50-60 денари. За жал, граѓаните кои ќе конзумираат и кои ќе прават зимница ќе плаќаат скапо, производителите кои што произведуваат ќе ни биде ефтино и некако дали е оние трговците, дали оние помалите пазари ќе си го добиваат оно своето. Памуков со апел до граѓаните, сите кои сакаат да си подготват зимница да го сторат тоа порано, бидејќи цените на ајварката наредниот месец ќе бидат и повисоки. Ако лани една тегла ајвар се продаваше по цена од околу 300 денари, годинава очекувањата се да надмине 500 денари.